Четвртиот меѓународен студентски симпозиум на Факултет за туризам и бизнис логистика при Универзитет Гоце Делчев Штип продолжува со традицијата да претставува простор каде студентите се всушност вистинските носители на истражувањето, на знаењето и на креативноста. Нашата тема во фокусот го има поттикнувањето за размислување надвор од една научна област и, впрочем, од тука доаѓа и интердисциплинарноста на овој настан. Што е она што е навистина значајно за настанот, тоа е дека студентите кои што се учесници на настанот се од прв, втор и трет циклус на студии и тие преку, и не само нашите студенти, симпозиумот претставува платформа која што ги вмрежува студентите, нашите студенти од нашиот факултет со студентите од меѓународните универзитети, преку нивните дискусии, презентации на трудови, истражувањата, тие всушност ги даваат своите креативни идеи, го искажуваат своето критичко размислување за предизвиците со кои што се соочува глобалното општество. Нашата цел е да ги сплотиме студентите од повеќе универзитети, да ги поттикнеме да размислуваат критички, да го поттикнеме тој истражувачки дух уште во времето кога тие студираат, во времето на нивните студии и нормално да докажеме дека младите имаат критички решенија, младите се спремни за дигиталната ера која што им претстои. На годинашниот четврт по ред меѓународен студентски симпозиум темата ги опфаќа предизвиците во светот на дигиталната ера. Ова е мултидисциплинарен пристап, така што нашите студенти на прв, втор и трет циклус учествуваат со тематики од областа на економијата, бизнис логистиката, туризмот, културата, културното наследство. И ние едноставно се радуваме што оваа традиција продолжува, бидејќи сфативме дека студентите треба да разберат и треба да се вклучуваат и најдобро е што сакаат да се вклучуваат, да ја осознаваат дигитализацијата и да ја осознаваат дигиталната трансформација и сите оние придобивки кои што ги имаат од истата. Јас верувам во моќта на студентите, верувам во нивната моќ да прават значајни промени, бидејќи тие промени треба на крајот на денот да го обликуваат светот многу подобро, да креираат свои цврсти ставови и еден предизвик кој што треба да го гледаат студентите, а тоа е учењето да не го разбираат како само за да ги положат колоквиумите и испитите, туку тоа треба да го гледаат како можност да ги прави уште помоќни, да креираат цврсти ставови кои што ќе се базираат на аргументи и кои што ќе им овозможи да донесуваат правилни одлуки, бидејќи правилните одлуки секогаш го прават светот многу подобар и се надевам дека овој настан всушност ќе биде една мотивација за вклучување и на идните генерации што ни следуваат. Овој настан дефинитивно дава една порака дека образованието е многу повеќе од курсеви, едноставно тоа е учење кое што овозможува љубопитност, кое што ја храни всушност љубопитноста, но овозможува раст, а се разбира и подобро разбирање меѓу нас самите. Нека ова патување нивно, професионално и академско, биде смело, биде трансформирачко, бидејќи сите ние, доколку сакаме да живееме во подобар свет, се зависи од тоа колку ќе вложиме во младите и колку ние, како пак од другата страна, нели, како професори, ќе ги мотивираме да што повеќе го извлечеме најдоброто од нив.